Над 11.000 фирми немаат исплатено плати, а секако дека причината се лошите економски политики на власта. Состојбата во економијата и во стопанството е алармантна, драстично е намалена ликвидноста во стопанството, а фирмите едноставно немаат средства за исплати на плати и обврски, а владата не им испорачува навремени средства. Неисплатените обврски од страна на државата се огромни, за поврат на ДДВ и други договорни обврски достигнаа дури околу 900 милиони евра. Унгарските пари сѐ уште не стигнаа, ветените средства кои требаше да ја возобноват ликвидноста ги нема, банките не го поддржуваат стопанството затоа што ја кредитираат државата, нема дополнителна поддршка од финансискиот сектор. Власта нема јасни цели за развој на економијата, тоа е очигледно. Отсуствуваат стратегија, отсуствува визија, што доведува до разурната економија која се распаѓа и пред очите на граѓаните и пред очите на фирмите. Благодарам.